Dobar dan, počitovani naši slušatelji i gledači na programa Tavo Fokus, so Silvana Pavlovska. Posledna pauza, denes, ke prodlžime so našata programa posvetena na makedonskata književnost i istorija i deloto na Dimitar Mitrev, či naslov e Pirinska Makedonija. Насловот на четивото е, да видиме, насловот на четивото е Пиринска Македонија во условите на систематски тероризам. Со терористичкиот биланс, што го постигна во септември 1924 година, Иван Михајлов ја спечали благонаклоноста на дворот и владата и си го обезбеди лидерството во ВМРО. За разлика од она на Тодор Александров, сегашното лидерство можеше неограничено да се наложува без опасност од некаква посериозна внатрешна опозиција. Не постоеше повеќе никаква левица во ВМРО и дури сега можеа целосно да се спроведа целите на прикриеното во почетокот ново врховистичко наемништво. Илузорни се јавуваа во новите услови и обидите за демагошко привлекување на масите во Пиринска Македонија. Единствено засилување на еден се побезогледен тероризам врз тие маси можеше да значи нешто сигурно и ефикасно за самоодржувањето на ВМРО како превосходно терористичка банда. Фразите за борба во името на некаква слободна и независна Македонија остануваа. Но тие веќе ни за крајните наивници не значеа ништо. Фазата на камуфлирање и демагогија и на лавирања и махинации заврши со бесповратното санкционирање на Александров, кој понекогаш и вешто се служеше со тоа. Веднаш по изборот за член на Централниот комитет на ВМРО, Иван Михајлов ги управи своите напори исклучиво кон создавањето на свој сигурен антураж. Непопуларен во самата ВМРО, тој ги користеше своите позиции во Софија, од времето на неговото лично секретарство на Александров и настојуваше да импонира со некаков ентузијазам на помлад човек и успеа брзо да собере околу себе луѓе што му беа блиски и по години и по безогледноста на кариеристичките амбиции. Со нивна помош, тој се порешително му се налагаше на веќе стариот Протогеров. Последниот пак се наоѓаше почесто во странство, па фактичкиот распоредувач на ВМРО во Пиринска Македонија беше Михајлов со неговиот антураж: Кирил Дрангов, Јордан Ѓурков, Страхил Развигоров, Јордан Чкатров, Иван Караџов, Владимир Куртев и Жоро Настев. И токму во време трењето на ова фактички командно тело на веќе целосно одронета ВМРО, таа дефинитивно се утврди во Пиринска Македонија како држава во држава. По 1924 година и се до 19. мај 1934 година, Пиринска Македонија беше независна држава во држава. Органите на официјалната државна власт беа само номинални во своето распоредување на територијата во Пиринска Македонија, бидејќи и тие зависеа исклучиво од волјата на терористичките наредбодавци. Тие наредбодавци ги имаа зад себе врвовите на бугарската државна власт.
па можеа да се распоредуваат низ сета Пиринска Македонија наполно неограничено. Но статусот на таа држава во држава беше таков што нејзините државјани се најдоа во секој однос обесправени. И во економскиот живот, и во политиката, и во администрацијата беше присудна раката на терористичкиот диктат со неговата своевидна јурисдикција. Настанатата крајна економска обесправеност на масите во Пиринска Македонија се изразуваше во безогледната експлоатација од страна на големите земјопоседници и на тутунските фирми. Од плодовите на таа експлоатација се користеа и шефовите на ВМРО и бројните нејзини пунктовни началници, бидејќи експлоататорите мораа да бидат штедри во материјалната подкрепа на една организација со високи национални побуди. Поделената земја на малоимотните и безимотните селани во времето на земјоделската влада сега се најде заграбена од лихвари што беа блиски до главатарите на ВМРО. Тие им наложува на селаните тежок закуп за обработување на нивните земји. Истите тие беа главни представници и во големите закупувачки тутунски фирми Ориент Табак и Консорциум и Никотеа. Па најмногу од нив зависеше судбината на тутунопроизводителите, тој мнозиски дел од населението на Пиринска Македонија. Сето закупувачко право на суровите тутуни беше концентрирано во рацете на експлоататорските фирми, каде што прв збор има и некои пунктовни началници. Тие фирми почнаа да го закупуваат тутунот по крајно ниски цени, додека во времето на организираните по иницијатива на земјоделската влада, тутунопроизводителни кооперации, откупната цена на тутунот стигна до 104 лева за килограм. Во 1926 година таа цена беше спуштена на 15, па и 12 лева за килограм. Овде се вршеше и една посебна и од никого неограничувана махинација со закупот на тутунот. Пред да го започнат закупувањето на тутунот, експортерските фирми се картелираа и ја определуваа цената што им беше најрентабилна и која обично беше со 50 до 60% пониска од вистинската пазарна цена. Тоа пак стануваше во време кога е веќе настапена ферментацијата на тутунот, та производителите беа приморани да ги прифатат цените што им ги определуваа експортерските фирми. Не беше подобра положбата и на другите работни луѓе во Пиринска Македонија. Куповната моќ на населението беше намалена на неверојатен минимум, а долговите на селаните кај разни банки растеа постојано. Највисоката работничка плата во 1926 година беше 30 лева, при 90 лева во 1923 година. Наемниот труд беше најраспространетиот труд. Бројни беа велепоседничките земји што се обработуваа само од надничари на кои за работата од темно до темно им се плаќаше максимум 60 лева. Од ден на ден за најчиството се посилно пропаѓаше. Ни штрајковите не можеа да послужат како средство на економска борба, бидејќи тоа не можеше ни да се замисли поради неизбежната и безогледна интервенција на терористичката ВМРО. Во крајно тешка состојба се најдоа и бегалските маси во Пиринска Македонија. Стопановедите под покровителството на ВМРО почнаа да ги разграбуваат и откупуваат имотите на бегалците, што им беа порано отпуштени со законот за трудова земјишна собственост. Во 1926 година веќе од 50% од порано поделените земји на бегалците во Петричкиот округ, особено во Горно Џумајско и Неврокопско, беа наполно земени од нивните собственици,
осудени со тоа на целосна сиромаштија. Во споредба со економската положба во Бугарија, особено во поглед на цените, во Пиринска Македонија владееше типичен колониалистички производ. Во 1926 година цената на брашното во Бугарија беше 8 лева килограм, а во Горна Джумаја 13 и во Неврокоп 17 лева. Гравот се продаваше во Варна по 3 до 4 лева килограм, а во Горна Джумаја по 12 до 16 лева. Грозјето се продаваше во Бугарија по 2 лева килограм, а во Пиринска Македонија по 8, па и по 10 до 12 лева. Споредбата и на другите продукти ја покажува истата крајна непропорционалност во разликите на цените. Во поглед на индустријската изградба не се вршеше ништо. Единствената фабрика за штици, она на Ѓорги Пенков, беше изгорена од неговите инквизитори. И покрај тоа што Пиринска Македонија обилува со минерални извори, ни една бања не е построена. Маларијата го косеше населението, а немаше ни една болница. Изразити и посебни беат тешкотиите на пиринското население во однос на даночните обложувања. Покрај даноците пропишани со законите на бугарската држава, населението овде редовно го плаќаше така наречениот автономистички данок. Автономистички данок. Данок. На секој продаден килограм тутун на производителот му се задржуваат 5 лева како прилог кон борба за ослободување на Македонија. При отказ да се плати данок од таков вид, следеше наплатувањето со нож или куршум. Очајна стана положбата и во просветно-културниот однос. Денационализацијата, спроведувана под заштита на парабелот, беше во полн ек. Учителите што не ги исполнуваа условите, попаѓаа или под законот за заштита на државата, или под кратката процедура на непропишаните на недвосмислени закони на терористичката инквизиција. Младината присилно се запишуваше во така наречениот Македонски младински сојуз, чија главна активност беше во величењето на младиот предводник на ВМРО и во врбувањето на млади терористички кадри. Можностите за некаква легална политичка дејност која би била поинаква од онаа на пропагандистите на ВМРО беа една потполна пародија. Политичките партии постоја само номинално, бидејќи не им се дозволуваше да истакнуваат своји кандидати во општинските или парламентарните избори. Објаснењата што ги даваа спроводниците на таа забрана се изразуваа во тоа дека народот овде не требало да си ги губи силите во меѓусебни партиски борби, бидејќи тие сили, како и неговата еднодушност, му биле потребни во борбата за утрешната слобода и независна Македонија. И на народот не му остануваше ништо друго освен согласање преку пароли испишани на гласачките ливчина да ја изразува својата слободна волја. А со малобројните важечки гласови за општински советници се избраа кандидати што беа предходни терористички избраници. За пратеници во парламентот се кандидадираа и избираа исклучитиво врховистички авторитети од врвовите на емиграцијата или од редот на местните видни сподвижници на ВМРО, како Константин Станишев, Ѓорги Кулишев, Коста Николов, Петар Мрмев, Сребрен Попетров, Васил Василев, Стојан Филипов и други. Одземањето на секакво право на избирачите за истакнување на свои кандидати во изборите и непостоењето на можноста да избираат помеѓу неколку кандидати представуваше во Пиринска Македонија чин на целосно узурпирање на најелементарното демократско право. Во тој однос и во споредба со другите два дела на Македонија од тоа време, значи периодот 1924
24. до 28. тоа беше една посебна, специфично тешка положба на политичко обезправување на масите. И во Вардарска и во Егејска Македонија во овој временски период македонските маси, ако не можеа да истакнуваат свои кандидати, имаа можност да гласаат за кандидати на републиканските и полевите партии. Оде беше во посебно тешки услови поставено и действувањето на комунистичката партија. БКП во тоа време беше во фаза на полна нелегалност. Новопиринска Македонија условите за незиното конспиративно действување за разлика од оние во Бугарија беа далеку потешки. Мрежата на ВМРО беше распространета и до последното пиринско село, следејќи го движењето на секој поединец, та можеше полесно да ја открие и највешто организира конспирацијата. И не само тоа, додека фатените од полицијата, нелегални комунистички дејци во Бугарија беа исправени пред редовните судови и имаа право на правна заштита, овде најчести беа кратките процедури на бандитското правосудство. Од 1924 до 19 мај 1934 година, пратениците од Пиринска Македонија во Бугарскиот парламент беа групирани како посебна македонска парламентарна група. Македонството на таа група се изразуваше како ноторно македонско предавство, со незиното безрезервно подржување на најрекреационните бугарски влади поради нивниот сосема нескриен реваншизам во поглед на националните идеали. Посигурен подржник во парламентот тие влади немаа и не можеа да имаат. Буржуазиските влади се менуваа, но не се менуваше константната провладина политика на пиринските избраници. Секое владино мнозинство во парламентот во случај на криза се крепеше врз гласовите на македонските парламентарци. Тие беа посебно ефикасни во гласањето на законите за проследување на комунистичката партија. Во истакнувањето пак на македонското прашање во знакот на бугарска национална преокупација, ставот на безусловно послушните и безогледно кариеристички пирински царедворци беше повелико бугарски од оној на владините парламентарци што имаа бугарска народност. Членовите на македонската парламентарна група заедно со уште неколку испробани великобугарски гласноговорници од македонско потекло имаа решавачко влијание и во раководствата на легалните емигрантски организации како и Линденската, Македонскиот младински сојуз, студентското друштво Вардар и други. Од посебно значење беше нивното целосно влијание во Македонскиот национален комитет на емигрантските братства. Преку него тие се јавуваа како наредбодавци на братствата во кои членуваа многубројни емигрантски маси. И бидејќи овој комитет не беше ништо друго освен легална експозитура на терористичката банда во Пиринска Македонија, не можеше да биде поинаку и неговото наредбодавство да ги држи братствата во послушност спрема револуционерите од Пирин, планина. Со своите печатни органи и особено со Весникот Македонија, Македонскиот национален комитет ја држеше в раце првата виолина на великобугарската пропаганда и ја славословеше патриотската мисија на бандитската ВМРО. Доколку пак одделни емигрантски братства имаа опозиционерни раководства по однос на МНК, тие раководства беа растурени или се повикуваа на пасивност со аргументи што беа достатно познати. Откако целосно се наложија во раководствата на емигрантските организации во Бугарија, главатарите на терористичката банда во Пиринска Македонија решија да го прострат
Своето влијание и врз организациите на бројната македонска имиграција во Канада и Америка. Во 1925 и 26 година таму беа пуштени агитатори со способност кон екзалтирани фразирања за борбите што ги води ВМРО во поробена Македонија, за големите подвизи, но и за големите жртви на борците за ослободувањето на татковината, за консолидирањето на ослободителното движење, откако Иван Михајлов влегол во составот на Централниот комитет. Фразирања што беа темпирани за разгорување на патриотското чувство на тамошната емиграција, при ефикасно користење на незината неинформираност за високото патриотство на ВМРО. Особено елоквентен во така управената пропаганда се покажа Јордан Чкатров. Тој беше главниот иницијатор на создавањето на македонските политички организации во Канада и Америка и на појавата на нивниот орган Весникот Македонска трибуна. И немалку тамошни емигранти, водени од вистински патриотски побуди, влегоа во МПО и се предплатуваа на Македонската трибуна, верувајќи дека со тоа го подкрепуваат ослободителното тело во поробената татковина. Нивниот патриотизам беше штедро искористен и за уште поизразита материјална помош на борците од ВМРО. И уште со формирањето на МПО беше воведен данокот за ослободувањето на Македонија. Овој пак данок беше далеку поголем овкупниот износ од овој во Пиринска Македонија. Паралелно со тоа беше воведено и повременото собирање на бројни доброволни прилози. Така, собраната огромна валута има возможи на шефовите на ВМРО да ја простат својата надворешна пропаганда, пропагандна активност и во западноевропските земји. Завршувајќи ја својата преку океанска мисија, Јордан Чкатров не штедеше средства за своите информативно-пропагандни контакти со западноевропски политичари, врбувајќи ги за каузата на македонското ослободително дело. Со такви контакти и со вештината на професионален дипломат се пројави и стариот врховистички царедворец Тома Карајовов, кој беше главниот советодавец на Михајлов. Голема турнеја ни Западна Европа презеде во 1927 година и самиот главен шеф Иван Михајлов. Тогаш почна и излегувањето на весникот Ла Маседони во Женева како неофицијален надворешен орган на ВМРО и како трибина на великобугарски аспирации спрема Македонија. Лидерите на македонската левица во странство сторија многу од своја страна за информирањето на светската јавност околу заблудите што ги ширеа пропагандистите на ВМРО при вршењето на нивните дипломатски, во наводници, мисии. Весниците Балканска федерација и Македонско дело, кои излегуваа во странство, публикуваа бројни статии, дописки и факсимили, што документирано докажуваа дека не може да се означува како револуционерна организација една банда што држи дел од македонскиот народ во состојба на целосно тероризирање. Изјавите за револуционерство и апелите за симпатии кон борбите на поробениот македонски народ можеа да имаат одглас само кај крајно неинформираните странски кругови или знаеа нешто само за оние политички странски сили што има индиректен интерес и од прифаќањето на заблудите и од нивното ширење. Во секој број на двата споменати весника беа објавувани автентични материјали што ја прикажуваа неподносливата состојба во Пиринска Македонија. Додека другите два дела на Македонија знаат само за еден потисник и денационализатор, официјалниот режим и само повремено страдаат од последиците на антетаторите, тоест атентатите
атентатите што ги вршеа испраќаните по заповед на центарот во Пиринска Македонија, терористи, овој дел на Македонија ја трпеше денационализацијата на официјалниот бугарски режим и безогледната тиранија на дефинитивно бандитизираната ВМРО. Една дописка од Пиринска Македонија, објавена во македонско дело 25. септември 1925 година, со потресна сликовитост ја разоткриваше вистината за она стравотна состојба на држава во држава. Дописката почнува со зборовите што беа единствено адекватни за трагичната пиринска психоза. Цитирам, убиства, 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 ете ги весите. Што со една точна и постојана последователност секојдневно пристигаат од таму и што тераат на секој чесен човек да му се наежави кожата. Крај на цитатот. Веднаш потоа следи, цитатот почнува пак, ние немаме затвори, ние ги убиваме сите што не се со нас. Крај на цитатот. Такви се циничните изјави на овој грст психопати и тие со ревноста на садисти ги применуваат тие свои изјави. Цитирам, нема населено место, нема род во Петричкиот округ што не и платил данок на таа смртоносна епидемија. Нема семејство кое не оплакува знаен и незнаен гроб на некој свој близок. Крај на цитат. Конкретизирајќи ги тие потресни вистини, дописката изнесува бројки што откриваат грозни злосторства. Цитирам, по масовните убиства и апсења пред 3-4 месеци во Неврокопско, кои завршија со околу 80 стрелани и обесени и со околу 250 души притворени и интернирани, по извршените одделни убиства низ целиот округ, најновиот ужас во овој несреќен крај е избивањето на 26 души граѓани и селани во Горна Джумаја спроти Конгресот на Македонската младинска организација во истиот град. Крај на цитатот. Зборовите со кои завршува дописката действуваат како лаконска, но потресно вистинита определба на целосно трагична пиринска положба. Цитирам, убиства, мизерија и глад, ете ја положбата на Македонија под бугарска власт. Крај на цитатот. Поради својата хумана и патриотска дејност во заштита на собствениот народ кој се најде потиснати од своји собствени предавници, македонската левица во странство самата се најде под ударите на терористички наемници. Европската јавност имаше можност на својот собствен терен да се увери во вистинското револуционерство на бандитската ВМРО. И пак во текот на една година, 1925, беа убиени Петар Чаулев во Милано, Тодор Паница во Виена и бившиот земјоделски министер доктор Рајко Даскалов во Прага. Прогресивната и демократска европска јавност, побудена во своето чувство на хуманост, праведност и вистинитост, беше одвратена од злочините на Михајловистичкиот бандитизам. Големиот француски писател Андри Барбис тогаш објави во Балканска федерација специјален оглед за смелите достоинства на убиениот македонски револуционер Тодор Паница. Светската лига за заштита на правата на човекот и граѓанинот со седиште во Париз испрати апел до Друштвото на народите во Женева за преземање на решителни интервенции пред бугарската влада која ги покровителствуваше убиците од ВМРО. Истата лига и други хумани меѓународни организации упатуваа бројни остри протести до бугарската влада, бареќи го незиниот отказ од покровителството на овој нечуен тероризам што го рушеше угледот на Бугарија како правна држава. Но ни апелите, ни протестите ништо не изначеа на бугарската влада. Таа, а особено дворот, има директна потреба од едно такво, токму такво действување на ВМРО. Дворот и владата ги користеа терористите на ВМРО за најефикасно ослободување од своите најопасни политички противници.
И никаква тешкотија не представуваше тие противници да бидат објавени од ВМРО како национални предавници и да ја добијат како такви незината смртна пресуда. Така беше покосен животот на водачот на левите земјоделци Петко Д. Петков, таква беше смртта на доктор Никола Ганадиев, бивш министер и лидер на Стамболовистичката либерална партија, така загина секретарот на работничката партија и комунистички народен пратеник Петко Напетов, по тешки инквизиции беше ликвидиран објавениот за српски шпион виден звенарски приврзаник полковникот Јордан Маринополски, за да не завршат поинаку и други видни бугарски опозициони политичари. Најперфидното пак во така инспирираните убиства се изразуваше во официјалните изјави дека тоа не се политички убиства, туку казнени санкции што ги презема нелегалната ВМРО по силата на своето собствено законодавство, кое пак нема ништо општо со законите на бугарската држава. Таква беше водечката логика и во пледоариите на одбраната, застапувана од адвокати што самите беа политички противници на убиените и нескриени симпатизери на убиците. Обвинетите терористи се објавуваа за виновни пред бугарските закони, а за невиновни спрема законите на ВМРО, која за неисполнување на нејзините заповеди казнува со куршум. И представени како маченици на својот револуционерен долг, убиците или добиваа минимални казни или беа ослободувани по неколку месеци од затвор за вршење на нов револуционерен долг. И токму со фасадата на ВМРО можеше во текот на повеќе од една деценија да се одржи во Бугарија системот на политички убиства. И ништо не објаснило поради сето тоа што Пиринска Македонија во низа години беше поприште на еден нечуен вандализам. Тој не можеше да биде спроведуван во овие стравотни размери без силата на спроведувачи што би биле наполно бесилни кога не би ги имале зад себе врвовите на бугарската држава. Силници со туѓа сила. Ете, тоа беше четивото за денешнава емисија. Следниот пат ќе го проследиме она со наслов «Расцеп во врвовите на терористичката ВМРО». Ете, тоа беше од циклусот посветен на нашата книжевност и историја, делото на Димитар Митрев, насловено Пиринска Македонија, издадено од наша книга во Скопје 1986 година, чиј уредник е Видое Подгорец. Се гледаме и слушаме следниот пат. Благодарам за вашето внимание.